I време е за вториот утрински разговор ова утро. Како што ви кажав на почетокот, ке зборуваме на една навистина актуелна тема, тема која што до прв ке биде и интересно, тоа е веќе од месец јуни, веќе почнуваат годишните одмори, кој користи стари одмори, кој нови. И оно што е најинтересно, најможеби и стресно за родителите, е тоа како да си ги подготвиме дечињата, најмалите, поготово оние родители кои што патуваат со мали бебиња, со дечиња до 5-6 годиш на возраст, како да ги подготвиме за пат. Она што е можеби највака интересно, најможеби и стресно за нас родителите е како и што се да понесеме со нас кога одиме на годишен одмор или она патна аптека, што се треба, а што се не треба да има во незе. Во наредниве 15 до 20 минути наши ваш утрински гостин доктор Александар Сајковски, педијатар од клиничката болница Аџи Бадем Систина. Доктор Сајковски, добро ви јутро. Добро утро. Добро ви дојдовте во утринската програма. Мислам дека имаме навистина интересна тема, не само за младите родители, туку може би за бабите и дедовците, затоа што често пати дечињата одат и со нив на одмор. Сега е, нели, се оди во Турција, се оди во Грција, се оди кај нас, Охрид, Струга, Дојран, се патува со авион, се патува со автомобил. Е, сега, прво прашање. Што треба, а што не треба да носиме во она торба, да ја кажеме, односно јас како што ја викам патна аптека, подвижна аптека. Носиме се што ние мајките за не дај Боже велиме ова да не ми притреба, она да не ми притреба. Еве вие како педијатар да им олесниме малку на родителите, па и на бабите и на дедовците. Што е она најнеопходно што треба да земеме со нас на годишен одмор? Се насмеав, добро утро пред се уште еднаш и поздрав до сите ваши гледачи. Се насмеав затоа што знаете како тоа со патната аптека е многу интересно. Ти вие можете да носите се, да не речам и мала операциона сала, ама ако не знаете да го користите, постои ризик да се направи грешка. Значи, факт е дека многу наши родители носат многу лекови, лекови кои што требаат, нели ако треба да приме, да се даде нешто на детето, меѓутоа и некои лекови кои што по принцип не им требаат затоа што не би смееле сами да ги даваат. Оно што е клучно битно, тоа е да секогаш во таа, да кажеме, патна аптека, треба да се носат одредени препарати, лекови и родителите да знаат како се користат, пред се за алергиски реакции, затоа што летото, знаете како, летото е веројатно и најубавиот период за децата. Школските деца имаат долг распуст, предшколски да е исто, одат по мориња, езера, планини, нели? Меѓутоа, сите тие патувања, на некој начин, носат одредени ризици од одредени болести. Да речеме, алергиски реакции, убод од инсекти, кои што исто така може да дадат алергиски реакции. Да. Понатаму, диареја, која што дури и најбезазлената форма на диареја може да биде опасна, тоа е на патувачка диареја, нели? Промената на местото на престој, особено ако патуваат во Афричките земји, па и во Турција, не е иста флората, има разлика во флората која што може да предизвика диареја, или пак во Азиските земји, да кажеме, едноставно не сме научени на таа флора и може да дојде до појава на диареја. Така да, патничката аптека е добро да се одржи одредени лекови, капки за нос, капки за уши, да речеме, капки за очи. Но пред се треба да се внимава на овој елемент каде што е алергијата и, да речеме, диареален синдром со повраќање, кога треба да се даваат оние раствори за рехидрација. Но, сепак би апелирал до родителите да, воколку имаат проблем со детенцето, значи било каде да се на одмор, сепак не јурнат со давање на сите можни лекови, затоа што кај нас една од битните елементи е таа така наречена интереакција на лекови. Некогаш кога ќе дадете 2-3 лека меѓу себе може да се поништи нивното дејство или да се појача нивното дејство и сепак треба да е во консултација со некој педијатар, да, или доктор кој што работи со деца. И особено тоа важи за евентуално давање на антибиотици. На пример, многу родители носат антибиотици. Да. И на своја рака често пати. Да, често се случува да ги дава, да, у суштина нема потреба да ги прими. Дури некогаш антибиотиците кај диареја може да ја засилат диареата и самите антибиотици може да направат диареја. Така да, затоа се насмеав на почеток, можете вие операциона сала да носите со вас, ама ако не знаете да ја примените, да не речам джабе. Да. Е, сега патување со автомобил.
или патување со авион. Автомобил, да кажеме, високи се температурите. Вие како педијатар советувате, дали советувате да се прават паузи меѓу патувањето, да се патува, можеби да се тргне наутро, да се тргне подоцна навечер кога температурата е пониска? Пред се гледате и сите, сите слушате, да кажам, вести. Се случуваат страшни трагични ситуации во светов. Многу дечиња имаат починато во коли, ги заборел таткото или мајката во коло, отишол да купи во маркет нешто, се вратил и детето дехидрирало. Од топлотен удар, да. Значи, во кола необходно е да има паузи. Значи, не може да се вози во еден мах 6 саата, 7 саата, не е добро за детето, дури и кога пуштате клима. Треба да има фази на одмор. На крај на денот патувањето треба да е уживање, а не малтретирање. Не е поентата да стигнеме 15 минути порано. Порано, за да се фати денот, нели? Апсолутно. Да. Сакам да кажам, убаво е да се тргне во релативно пораните утрински часови, ако е топло времето, ако е, нели, веќе висока температурата. Но слободно може да се користи во случај на високи температури, воздушни високи температури, слободно може да се користи климата во автомобилот. И исто така да се направат паузи, да детето се извади од кола, нели, да протрча, дали се тоа бензински пумпи или некој стојалишта каде иде. Да се хидрира. Да, се, така. Да, да му се даде убаво да пие течности. Значи, ако се работи за бебе, кој дојде да застане, мајката убаво да го подои. Значи, ја им апелирам на луѓето секогаш да патувањето, особено со кола, биде уживање, а не малтретирање. Така да паузите апсолутно. Кај авионите, кај децата, кај бебињата, например, во фазата на полетување и слетување, е добро да дојат. Во тој момент, нели, она промена нема да ја осетат. Иако вие гледате дека, значи, можете да видите дека многу често се случува од скандинавските земји, да видите семејства со мали деца патуваат до Грција со кола, со мали деца, па дури и со бебиња. Меѓутоа, они тоа сите го прават со, на овој начин, да, со уживање, со паузи, со преспивање. На крајот на крештата тоа е одмор, а не замор. Така. Она што е исто така кога одиме на одмор, спомнавме на почеток, се оние детски диареи. Без разлика дали станува од некоја храна, дали станува диареата како настанува како последица од водата, влегува преку носа, преку уста, преку очиња и тогаш не фаќа обично паника. Што, која е прва помош при појава на диареа, значи, кога сме на годишен одмор? Да, значи, видите, кај диареата една работа која треба да имаат во предвид родителите, дека диареата може да е вирусна, може да е бактериска. Тие бактериски диареи многу често се случува, например, кога патувате во некои земји, конзумирате храна од улица. Значи, тостови, не знам, хамбургери, такви работи, кои што лесно се загадуваат. Во лето, например, има доста диареи кои што се со салмонела предизвикани. Салмонелата знае да биде многу тврдокорна бактерија, која што знае да направи посилна, попроблематична диареја. Но може да се и вирусна. Во основа, третманот на диарејата, значи, треба да почне уште пред да тргнат луѓето на одмор. А тоа подразбира да почне да им дават, односно сите, па и родителите, пробиотици. Као и пробиотици. Да. Значи, секоја промена на клима, односно секоја промена на местото, пред одење на одмор е добро да се почне со внес на пробиотици, ако веќе не ги внесуваат, да кажеме. И пробиотиците се тие кои што се у суштина главни понатаму и во третман на диареата. Постојат и други лекови, несомнено, да речеме, кои што ја стегаат столицата, нели? Но исто така би апелирал да не се дава туку така лекови за повраќање, затоа што кај децата се случуваат некои токсични ефекти од некои лекови, така да има доста лекови за повраќање кои што се скоро забранети кај децата, да кажем така, дури да кажем забранети. Против повраќање, така, за да против се спречи. Против повраќање, да, да. Во основа и тој елемент кај нас, повраќањето е поголем ризик за дехидрација кај децата отколку самата диареја. Оти со повраќањето децата губат многу електролити и полесно и побрзо
може да дехидрираат. И затоа се значени оние препарати, односно течности, односно раствори, што ги викаме за рехидрација, кои што содржат во себе електролити и кои што треба да се користат кај децата. И нормално, би сакал уште една работа да кажам, која што е врзана со ова, ама на друг начин, Д-витамин. Значи, Д-витаминот, нели, кој оди на море, било каде, и на планина, нели, фактички Д-витаминот највише се создава во кожата. Сега има во последно време огромен број на студии кои што покажуваат за некои нови улоги кои порано не сме ги знаеле на Д-витаминот. Малку се внесува, дел од него се внесува со храна, но не е секогаш доволен внесот. Дел се создава во кожата под влијание на сончевите зраци. И тоа е нешто што треба да го имаат во предвид родителите. Една грешка која генерално ја правиме кога се децата упрашање, па и за нас возрастните сами, вика го шетав своето дете со бајле, го шетам секој со бајле на море од 8 до 9, кога е посвежо, и поручек од 7 до 8. Тоа е окей, меѓутоа тогаш Д-витамин во кожа не се создава. Не се создава? Да. Или, да речеме, го носам детето... Кога се создава? Кој период? Д-витамин, кога е препора? И тука би сакала еве да се надоврзам и на следно прашање околу сончањето. Како да се изнесуваат и колку да се изнесуваат бебињата и децата на сонце? Значи, Д-витаминот, за да почне да се создава во кожата, сонцето треба да достигне некаде 40 степени аго од хоризонтот. А тоа е некаде околу 11 часот, 10-11 часот. Значи, после тоа, значи, најмногу се создава која ќе дојде некаде околу 60 степени аго од сонцето. Па, после зенито напладне. Таму, напладне, 12-1, кога е ризично, нели? Кога да, викаме сега најако сонцето. Дали, знаете, ние викаме, не треба вие бебето да го изнесуете или детето голо у 1 саат на ручек и да седите 2 саата на плажа. Не. Защита доволно е 10-15 минути, 20, да го прошетате во тој период и да се вратите назад, ако е многу топло, нели? Да не дехидрира, евентуално да не почне многу да се поти, затоа што за 15-20 минути ќе се создаде целокупната дневна потреба за Д-витамин во кожата и нема потреба повеќе да се мислите околу тоа. Вообичаено, наша пракса е баш во тој период и да излезат родителите, па и порано или покасно, се користат средства за заштита од сончевите зраци. Факт е дека ние сега сме на удар на една двострана ситуација. Од една страна, ризикот од појава на карциномна кожа од предолго излагање на сончеви зраци, од една страна, од друга страна е ризикот ако не излезете од недостаток на Д-витамин, кое што пак имунитетот го обара, и се користат разноразни средства за заштита на кожата, нели, фактори 20, 30, 50, па и повеќе. Би сакал да знаат сите родители, тоа важи и за возрастните, ама за децата ми е најважно, пошто сум педијатар, дека мачкање со фактори како што се ПСК фактор, например, да, ја штити кожата од изгореници, неспорно, но има еден заштитен фактор голем, но има еден проблем. 96 до 97% од Д-витаминот го невозможува нема создавањето да на Д-витаминот. Да. Тогаш така, како да се 10-15 минути нека се прошета. Со маичка или не, како голичко нека се прошета 10-15 минути и после тоа нека го мачкаат со фактор слободно. Сакам уште едно прашање да начнеме пред да го закружиме разговорот, а тоа е температурата. На годишен одмор често пати дечињата знаат да развијат температура и тука повторно настанува паника. Па температурата, да. Секогаш, кога имаат висока температура, мора... кај нас родителите доаѓа до паника, оној паника, да. А вие педиатрите кажувате, ние ја сакаме температурата. Абсолютно. Зошто? Бидејќи тоа ни кажува дека организмот се бори со дадената инфекција. Температурата, покачувањето на телесната температура е еден дел од тој, ние го викаме, вроден имунитет. Значи, вродена имунолошка реакција. Тоа е нешто што е многу типично и добро развиено кај сите деца. Нормално и кај возрастните. Стекнатиот имунитет е тој кој што постепено се развива во првите години. И ние викаме зашто нас не радува на некој начин температурата. Значи, кога детето ги качи температура 38,5, тоа е сигнал за имунолошкиот систем да ослободи у неколку минути
повеќе од 3 милиарди леукоцити, кои што ќе јурнат на местото на инфекцијата, например, ако е грло, и ќе почнат да се борат со инфекцијата. Ако ја нема таа температура, ако ние на 37,5 му дадеме на детето препарати за симење на температура, таа реакција нема да се појави. А обично така правиме. Па најчесто се прави тоа. На мала температура, веднеш постигнуваме во, по... Да, во таква ситуација, ако тоа се повторува, да речеме ке повторувачки инфекција, ако тоа го правиме, ние правиме од детето, од неговиот имун систем, викаат англосаксонците имаат еден термин, lazy имун систем, значи мрзлив имунолошки систем, кој што не реагира брзо и промптно, него е релативно спор, мрзлив. Тоа не е добро. Затоа ние во педиатријата викаме, добро е да детето качи температура, значи добро е, реагира, сега ќе го пратиме. От температурата може да е и од настинка, еве грип, нели? Од вирусна инфекција, може да е и од бактериска. Ако е од бактериска инфекција, е сега тука е клучот кога се родителите на одмор, кој ќе качи температура, добро е да го види детето педиатр. Затоа што он ќе процени дали самата инфекција е од вирус или од бактерија. Ако е од бактерија, тогаш даваме антибиотик. Ако е вирусна, тогаш антибиотик нема потреба. Докторе, тука веќе ќе го заокружиме разговорот. Јас мислам дека горе-доле опфативме се. Кажавме што е потребно да се носи, што е најнеопходно да се носи на одмор со нас. Зборувавме за алергиите, за температурата, диареја и мислам дека горе-доле и за сончањето, тоа што е најбитно. Само за крај, сега ми дојде како прашање, што е она со кога на децата им е тешко, имаат мачиња кога патуваат. Дали препорачувате да се земаат тие апчиња за пат? Обично и децата, ама и возрастните ги земаат. Да, возрастните обично зоми... со автомобил кога да, се патува. Да, тоа се тие кинетози ги викаме тие, кај возрастните се повеќе изразени, кај децата помалце. По принцип може да се даде, ако детето вистина има кинетоза, нели? Но тоа треба да е, би инсистирал да е во договор со педијатар, пред да тргнат на пат родителите. Ви благодарам за гостувањето и ви посакувам убав ден. Ви благодарам.